Тестирање за антитела од сега само на приватно. Граѓаните кои денеска имаа закажано термини за серолошки тест на Институтот за имунологија, останаа пред врата по наредба на Фондот за здравствено осигурување и беа приморани, ако сакаат да се тестираат, тоа да биде на нивни товар и да си платат 730 денари. Институтот утрово соопшти дека согласно дописот од Фондот за здравствено осигурување, почнувајќи од вчера, кај нив нема да се работат тестови за концентрација на антитела на товарна фаза. Оваа услуга ќе биде достапна и натаму само на товарна пациентите, приватно, и ќе чини 736 денари, стои во соопштението. Министерот Филипче се правда дека станува збор за големи финансиски средства и дека ќе мора да се одредат критериумите според тоа кои тестови за антитела ќе ги плаќа фондот. Тој вели дека сепак ќе има исклучоци. Сепак заклучивме дека има категорија на граѓани како што има индикација да се прават тие испитувања. И се договоривме да се врати повторно одлуката да се прават испитувања на антитела над товар на фондот во Институтот за биохимија, но ќе даеме соодветни критериуми. Да не биде дека секој било кој може да го направи тоа испитување заради тоа што финансискиот терет е премногу голем. Значи, согласно тоа дали прележале или не прележале или треба индикација за вакцина во одреден период, ќе даеме критериуми така да граѓаните ќе може се уште да ги прават овие испитувања на терен на фондот. Во меѓувреме Филипче по само 24 часа се предомисли за вакцините на Спутник кои ќе се произведуваат во Србија. Вчера кажа дека не ни се потребни нови нарачки на вакцини од Србија, која почна со производство на руската вакцина, ама преку ноќ го смени ставот и најави дека во вторник оди на разговори во Белград во посета на Институтот Торлак. И за некаков стратешки план за набавка на вакцини од Институтот Торлак, со оглед на тоа што во овој момент не ни се потребни, но гледаме како се одвива работата со пандемијата, има разни најави, не можеме да предпоставиме како ќе се одвива и сметам дека е најлогично решение да Институтот Торлак ни биде стратешки партнер во дело на набавка на вакцините понатаму кога ќе треба согласно тоа како ќе се одвива пандемијата. Во однос на вакцинацијата во земјава досега се вакцинирани 35.000 граѓани. Со вакцините на Pfizer, кои ќе пристигнат в понеделник, ќе се продолжи со имунизацијата согласно возрастната група.